Денес на оваа годишнина со гордост можеме да кажеме дека ние сме НАТО, а нашата следна дестинација е Европската Унија. Нашиот правец е создавање просперитетна, економски силна и Европска република Северна Македонија. Тоа е и единствениот и вистински правец кој ќе обезбеди заслужено етаблирање на нашата земја, која денес е препознаена како кредибилен партнер во трансатлантската заедница, партнер во креирањето и одржувањето на регионалниот и светскиот мир, меѓународно признаена како земја со цврст, зацврстен и потврден македонски идентитет, јазик и култура. Одбележувањето на 100 годишнината од македонската авиација во Скопје е добра прилика да ги ставиме во погон сите неискористени потенцијали кои без сомнеш постојат за натамошен, уште посестран и обострано корисен развој на нашите односи. Нашите две земји имаат братски односи, како и одлична соработка во рамките на иницијативата Отворен Балкан и на другите регионални форуми.